Шефот на дипломатијата на Португалија, Жоао Гомес Кравиньо, не очекува билатералните договори со Бугарија дека ќе им остават простор на други земји да ја блокираат на патот кон ЕУ. Ова го изјави на средбата со министерот за надворешни работи Бујар Османи, а во посета на нашата земја со цела размена на мислења за понатамошно унапредување на економските релации меѓу двете земји. Билатералното прашање за кое интензивно разговараат Северна Македонија и Бугарија е заокружено. Има заклучок, значи, и так заокружувањето на тоа прашање беше обележено со меѓувладината конференција на 19 јули. Не очекувам ова прашање повторно да се покрене, не гледам причина зошто би се покренало повторно истото прашање, како што кажав, верувам, кога нашите партнери, колеги, други земји, кога ќе дадат збор, кога ќе подпишат документ. На прашањето кога ќе се отвори уставот, а со тоа ќе започнат и уставните измени, министерот Османи вели. Одлука на владата треба да поднесе иницијатива во моментот кога ќе се направат проценките за тоа. Значи владата ќе треба да поднесе до собранието предлог за уставни измени. Историските интерпретации не можеме да ги ставиме под говор на омраза, бидејќи отвораме поле за такви ризици. Говорот на омраза не е поврзан со историската комисија, вели Османи, за македонско-бугарските односи.